Одржувањето на уличното осветување во Штип од денес целосно е во раците на Штипското јавно предпријатие Стипион, со набавката на специјалното возило и целосното превземање на обврската. Општина Штип ќе заштеди многу пари, а бенефит ќе имаат и граѓаните, бидејќи на време ќе се заменуваат светилките и отстрануваат дефектите. Постапуваме по одлуката на Советот, работиме на промена на силичните места. Пред два дена започнавме со промена на силичните места во приградските населби, односно тоа беше населба Железничка, каде во Горна Железничка ги заменивме сите силичните места, така да сега верувам дека и граѓаните ќе бидат задоволни. На почетокот на март, јавното предпријатие ќе започне и со замена на обичните светилки со штедливи. И овие две недели веќе ќе успееме да го постигнеме оно што го планираме, значи да го осветлиме прво нашиот град, а после оному каде што ќе има потреба да правиме промена на сијалиците, да правиме заштеда на енергијата, значи со штедливи сијалици ќе го работиме дополнително. На подрачјето на Штип и околните места има околу 2700 сијалични места за чие одржување локалната самоуправа плаќаше и до 100.000 евра годишно. Досега општината секоја година објавуваше тендер на кој ја избираше компанијата која ќе го одржува уличното осветлување во градот. Избраната фирма во Штип доаѓаше на повик 2 до 3 пати неделно, зашто наплаќаше огромни суми.